Најпрво, овој прес сакам да го започнам малце, можеби неочекувано за вас, меѓутоа сакам да разјаснам една ситуација што во целиот град веќе неколку години е табу тема, па гледам и по социјални мрежи и секаде створи една забуна кај луѓето. Која е оваа победа? Оваа победа е нов субјект кој што е регистриран под името на почеток Викторија, формиран 2010 година, потоа промена во Победа Јуниор и на крајот скратен назив на клубот е ФК Победа. Од која причина е прифатен овој назив од страна на Фудбалска федерација и другите надлежни институции, не ми јасно, бидејќи веќе постои еден субјект кој што не е згаснат, тоа е највистинската Победа, старата Победа која што имала големи успеси и која што знаеме беше суспендирана на 8 години. За жал, периодот во кој што беше суспендирана таа вистинската Победа, бев и јас комесар и ја спроведов одлуката на УЕФА и ФИФА, која што гласеше, уште еднаш повторувам, суспензија. Таа Победа требаше да отпочне да се натпреварува 2017-2018 во Првата лига на Република Македонија, меѓутоа таа одлука од страна на Фудбалска федерација не беше испочитувана. Меѓутоа, бидејќи оваа пресконференција се однесува на оваа Победа, јас ќе ги дадов овие информации само чисто за целата јавност да дознае дека оваа Победа е нов субјект, а за понатамошната ситуација на случувањата, што се случи, зошто Победа не се натпреварува од Првата лига вистинската и зошто имаме Победа со уште едно име Победа, тоа ќе треба и вие како новинарите и тие кои што се присутни во тој клуб, да речам вистински клуб Победа, да се одржи посебна пресконференција и да се дообјасни ситуацијата со Победа.